Megjashi. Dobrodošla na oficijalnoto obeležuvanje na 15. godišnjicu od formiranja na ambasadata. Na 29. april 1992. година, тогаш кога се лансираше распаѓањето на поранешна Југославија и кога илјадници деца им беше потребна помош. Неколку луѓе се здружија со една единствена цел. Да им се помогне на децата погодени од војната во Босна и Херцеговина. Тогаш се роди првата детска амбасада во светот Меѓаши, Република Македонија. За овие 15 години детската амбасада Меѓаши реализираше многобројни активности, но повеќе за работата на амбасадата, за нивната посветеност, за грижата за децата, за стапувањето на нивните права, ќе проследите малку подоцна во документарниот филм изработен по повод 15 годишнината. А сега го поканувам на сцената нашето дете амбасадор Стефан Плескович и се разбира нашиот амбасадор господинот Коле Ангеловски. Драмскиот театар прослави 60 години од своето постоење. Јас прославив 40 години од работата на Драмскиот театар и ја дочекав да прославиме 15 години на постоењето на детската амбасада. Театар, кога ќе спореди со некакви други години, може би и не е многу 15 години, но все она што го направи детската амбасада за овие 15 години значи многу. Значи многу за сите тие деца на кои што на некој начин ги помогнавме, ги изгрижихме, поразговаравме со нив, се дружевме со нив, учествувавме во нивните проблеми, болки, маки. И мислам дека првата детска амбасада Меѓаши како организација е нешто што ќе остави траен белег во животот на цела Македонија. Сигурно дека да речеме првите години кога беснееше војната во Југославија, кога првите бегалци дојдоа, сигурно дека беа извонредно тешки за сите нас што волонтерски со голема љубов одвоивме време, знаење, моќи и се она што го направивме на тие несреќни луѓе да им се помогне. Овде имаше 60.000 бегалци во Македонија. 60.000 судбини трагични, тешки, потресни. Секојдневно се соочувавме со неверојатни приказни, неверојатни трагедии. Но ете тоа, фала Богу, заврши, се смири работата и некако детската амбасада се сврте кон она што е, да речеме, некоја главна цел, а тоа е во мирнодопски услови да им се помогне на децата за остварување на нивните права, за остварување. Но оно што е голем проблем, да речеме сега во Македонија, тоа недоволната посетеност на училиштата за тие 18.000 деца кои што не одат на училиште, децата на улица, па преку сите овие работилници што ги има детската амбасада, па се оно што се прави. И би сакал на некој начин да ги поздравам, да им честитам пред се на Драги и на Гордана Змијанац, кој што е во овие 15 години издржава во една неверојатна борба, на сите оние волонтери, на сите тие луѓе што пројдоа из детската амбасада и што се уште одвојуваат од своето работно време да се посветат на децата, да се посветат на доброто на децата, да се спречи што е можно повеќе сите оние неубави работи што им се случуваат на децата и се надеваме дека уште долго, барем следниве 15 години, се уште ќе видиме совест на ово обштество и на ова држава што се однесува до децата. Ви благодарам многу што дојдовте и сега гледајте во филмот, а потоа и изложбата и ќе уживате.